Овој викенд заврши втората женска фудбалска лига со натпреварите од последното, 14-то коло. Сезоната беше затворена со дербито на колото во Скопје, каде Вардар со 1-2 загуби од Атлетико, кој со максимален број на бодови патува во првата женска фудбалска лига, каде ќе биде повратник меѓу најдобрите 10 екипи. Екипата на Вардар со два порази токму од Атлетико ја заврши сезоната на второто место и сега ќе го чека противникот од првата лига, кој ќе заврши на претпоследното место за да игра бараж за можен влез во елитата. Кочани со минимални 1-0 ја доби Плачковица на домашен терен, со што екипата на Кочани ја заврши сезоната на третото место, а пак радовишкиот тим на четвртото место. Билјан Извори со 14-0 го декласираше тимот на Победа од Вландово и сезоната ја заврши на петото место со 16 освоени бодови, а пак тимот од Вландово заврши на дното со осум бодови. Борец на домашен терен загуби од Порече со 2-4, па така Порече од дното се проби на шестото место, а пак Борец сезоната ја заврши на претпоследното седмо место со 10 бодови, како и Порече од Македонски Брод.